Странска консултантска куќа ќе врши ревизија на тендерот за изградба на новиот клинички центар Дознава Нова. Експертите треба да утврдат дали локацијата во кругот на клиниките е соодветна и која локација одговара за ваков грандиозен објект. За ова Европската централна банка и доделила грант од 2,1 милиони евра на државата. Информацијата за нова ја потврди министерот во заменување Таравари. Момчето кое вчера се онесвести на пресот на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е истото кое пред неколку месеци прогонуваше новинари и јавни личности и вербално ги напаѓаше, а сето тоа го снимаше со камера. Новинарот на Нова ТВ Борјан Јовановски го препозна Марко, кој во март годинава го нападна во ресторанот Воденица, го нарече Јовановски предавник, а потоа го плукна и замина. Жените во Шуто Оризари добија гинеколог од денеска во амбулантата која се наоѓа во поликлиниката ќе прегледува Вјолцен Биара, која работела во американската болница во Албанија. Во Шуто Оризари цела деценија нема матичен гинеколог, немаше кој да ги лекува жените, ниту кој да им издава упати и рецепти. Поради сиромаштија, најголем процент од жените не беа во можност да одат на матичен гинеколог во другите населби.